Знаеме, општина Василево е учесник во одржувањето на ваквите форумски сесии. Вечерва ја одржуваме третата форумска сесија, на која треба да имаме повеќе теми, од кои едната е приходите на општина Василево, кои ќе бидат презентирани, односно сѐ она од што општина Василево прибира средства и предлозите на самите граѓани како општинската каса да се полни. Втората точка на разгледување е расходите на општина Василево, за кои исто така ќе имаме и наша презентација, каде се трошат парите на граѓаните, и последната ќе биде презентација на три програми, односно тоа се програмите за локален економски развој, програмата за спорт и рекреација и една од поголемите програми која беше и неодамна донесена на Советот на општина Василево, програмата за изградба на улици и патишта. Можам да кажам дека овие три се едни од најобемните и најзначајните програми во работата на општинската администрација, односно програмата за спорт и манифестација, каде што е опфатено сѐ она што општина Василево го поддржува како спорт и спортски манифестации на територијата на општина Василево, а навистина можеме да кажеме дека општина Василево е една навистина спортска општина, каде што ги поддржуваме сите вакви манифестации, каде што можат младите да спортуваат и да рекреираат, а исто така и програмата за локален економски развој, која исто така има повеќе ставки и една од најзначајните е ставката за изработка на технички документации, односно на проекти, со кои проекти општина Василево настапува пред сите владини и невладини институции, каде што може да се приберат средства и да се инвестираат проекти на територијата на општина Василево. И за крај имаме програмата за изградба, реконструкција и одржување на локалните патишта на територијата на општина Василево, една од најобемните програми, која е со буџетски капацитет околу 50 милиони денари, односно околу една четвртина од вкупниот буџет на општина Василево, и навистина богата, бидејќи имаме доста проекти, патишта, улици кои треба да ги реализираме во наредниот период, а тоа се патот од Ново Владевци до Старо Владевци, го имаме патот во Сушево, имаме улици во населените места Нова Мала, Добрашинци, Ангелци, во индустриската зона, така да имаме навистина една богата програма, која еве овде ќе биде на самиот буџет презентирана и се надевам на радост на граѓаните на општина Василево, ќе ја реализираме до крајот на 2016 година.